In this tutorial, you'll learn to describe your day using prepositions of time such as from, to, at, around, after, and before. Pause the tutorial if you want to repeat after me. Во понеделник, вторник, среда, четврток и петок јас се будам во 7 часот. Во понеделник, вторник, среда, четврток и петок јас се будам во 7 часот. Станувам, мијам раце и лице, се бричам, се чешлам. Станувам, мијам раце и лице, се бричам, се чешлам. И се облекувам. И се облекувам. Готвам појадок 15 минути. Готвам појадок 15 минути. Потоа пијам кафе и појадувам половина час. Потоа пијам кафе и појадувам половина час. Заминувам на работа во 8 часот. Заминувам на работа во 8 часот. Стигнувам на работа за половина час. Стигнувам на работа за половина час. На работа сум од 8:30 до 4:30 часот. На работа сум од 8:30 до 4:30 часот. Ручам околу 1 часот. Ручам околу 1 часот. Јас се враќам дома во 5 часот. Јас се враќам дома во 5 часот. Обично вечерам после 6 часот. Обично вечерам после 6 часот. Потоа излегувам со моите пријатели. Потоа излегувам со моите пријатели. Или гледам телевизија до доцна. Или гледам телевизија до доцна. Пред спиење облекувам пижами и мијам заби околу 11:30. Пред спиење облекувам пижами и мијам заби околу 11:30. Легнувам на полноќ. Легнувам на полноќ.